Денеска се врши примопредавање на медицинска опрема во Здравствена станица Македонска Каменица. Станува збор за систем за дигитална радиографија, односно најнов и софистициран дигитален РТГ апарат. Ова е донација од Рудник САСА и чија вредност изнесува 5 048 000 денари. Голема благодарност до Рудник САСА за оваа донација и во повеќе наврати со свои донации покажаа дека се поддршка и се грижат за унапредување на здравјето на локалното население. Се надеваме дека оваа соработка и понатаму ќе продолжи. Инаку, целокупната документација за овој апарат веќе е завршена и се надеваме дека упуштање во негова употреба ќе биде во најскоро време. Денес е уште еден убав, среќен ден за нас како општина Македонска Каменица. Заедно во соработка со Рудник САСА донираме еден прекрасен апарат рентген кој што ќе го користат нашите граѓани и граѓаните од околните општини. Професионален рентген кој што ќе им ја олесни работата на лицата кои што работат тука. Вие самите знаете дека претходно ние како општина дониравме и амбулантно возило, дониравме аналајзер, сега и овој рентген. Се надеваме во иднина дека ќе вложиме уште повеќе и во реконструкција на самата зграда, се со цел за подобро да функционираат и вработените и за услуга на нашите граѓани сега. Firstly, once again, I would like to thank the director and congratulate you on your new role. Најпрвин би сакал да се заблагодарам на директорката и да ја честитам за нејзината нова позиција. And I'd like to acknowledge that SASA will continue to support the local health of Kamenica and the region. Би сакал да дадам и на знаење дека САСА ќе продолжи да го поддржува развојот на здравството во регионот Каменица. As I know, the mayor and the whole Kamenica Council also has the absolute best for our people and our families in our hearts. Како што си знаеме, градоначалникот и советот исто така се заложуваат и прават она што е најдобро за луѓето кои што живеат овде. And we hope that with the introduction of the new X-ray machine, И се надеваме дека со пуштање во работа на оваа рентген машина, it will benefit all of the Makedonska Kamenica people and the villages around us. Ќе биде голем бенефит за луѓето во Каменица и соседните места. Because we will be able to have a better and faster diagnostic than having to go to either Kocani or Shtip. Затоа што ќе можеме да имаме подобра и побрза дијагностика отколку да одиме во Кочани или во Штип. And we know it is in your team's incredible hands. Знаеме дека сега ќе дојде во вашите неверојатни раце. And we as SASA feel like, well, we don't feel, we know that SASA and Kamenica are like familia. И знаеме, чувствуваме дека Рудник САСА и Каменица тоа е една фамилија. And part of our strategy and focus as a company Како дел од нашата стратегија и фокус на компанијата is to realize that it's not just the SASA employees that we need to consider, е тоа што не треба да гледаме само на вработените во Рудник САСА, but it's the community we live in. Туку заедницата во која што живееме. We have Miners' Day coming up this week. Го имаме Денот на рударите кој што следува наредна недела. And this year, in recognition of that, we have also provided a small, малку, present for the partners of the people that work at SASA. И оваа година исто така имаме подготвени мали подароци за сите луѓе кои што работат. And this is because we recognize that our partners and the community here in Makedonska Kamenica are part of everything we do. И тоа е затоа што ние сме свесни дека нашите партнери и луѓето кои што живеат овде се дел од сето она што ние го работиме. And they'll tell you I talk too much, but that's okay. I just want to say one last thing, which is from our hearts, we recognize that the relationship we have with the medical staff in the region, with Delchevo, with Kamenica, is very special. За крај сакам да кажам само дека врската која што ја имаме со здравствениот систем во Делчево, Каменица е многу посебен. And along with yourself and the mayor, we will also look for opportunities we might have Во иднина и со вас и со заедно со градоначалникот ќе ги разгледаме и другите опции, можности кои што би ги имале. In the future for similar projects that benefit everybody. За да реализираме слични проекти кои што ќе придонесат кон за сите. So, thank you for helping us to make the X-ray machine a reality here in Македонска Каменица. Ви благодарам за помошта и поддршката што направивме оваа рентген машина да биде реалност за Македонска Каменица. Фала многу. Thank you for everything. Може јас нешто да кажам? Голема благодарност за оваа донација и не само за ова, за сѐ претходно што правите. Докажувате дека сте поддршка и дека се грижите за унапредување на здравјето, не само на локалното население, на сето околно население што гравитира кон Македонска Каменица. Ние сме ви благодарни за сѐ и се надеваме дека соработката ќе ја продолжиме и понатаму и ви стоиме на располагање за понатаму. Thank you for the all support that you provide to us and all local citizens here, and we hope that in future you will support such project and we will have Како и секогаш, ние секогаш заеднички соработуваме на било кое поле, вклучувајќи од областа на медицината, и досега имаме донирано, се надеваме дека во иднина имаме заеднички планови со Централ Азија Металс, нели, околу самиот клинички центар наш, така ние си го викаме клинички центар, не е здравствен дом, меѓутоа целта ни е, значи, да овозможиме што подобри услови, веќе претходно кажаното, не само за нашите граѓани, сограѓани, туку и за граѓаните и од околните општини, бидејќи сега имаме еден од најмодерните рентгени, претходно дониран аналајзер, амбулантни возила и сега само ни останува уште самата конструкција на центарот. Така да јас искрено се надевам дека и тоа ќе успееме, директорката да ги има и нејзиниот персонал, основните услови за работа, подобрени во секој случај од досегашните. Тоа е од наша страна, не би должам многу. Али само